Натпреварите од 13-тото коло на Третата македонска фудбалска лига Исток започнаа со едноминутен молк во знак на почит кон починатите од големата трагедија која се случи пред точно една година во дискотеката Пулс во Кочани, кога во страшниот пожар животот го загубија 63 лица. Вчера беа одиграни три натпревари на Истокот. Натпревар со пет погодоци одиграа Карпинци и Овче Поле, каде тимот од Свети Николе беше подобар со 2-3, со што трите бодови заминаа на контото на гостинскиот тим кој го напаѓа првото место. Гостинската екипа стигна до предност со три погодоци, а домаќинот до крајот имаше сили само да го ублажи поразот на конечни 2-3 со голот слободен удар и голот белата точка. Дербито во Пирава, на кој имаше над 1000 гледачи, заврши без победник, но и без погодоци, 0-0 на Ударник и победа од Валандово. Во натпревар полн со шанси и неизвесности, а за комплетно уживање на публиката. Немаше победник ниту на мечот во Дојран, каде Дојранско езеро и Малеш од Беро одигра 2-2. Гостинот во 92-та минута се спаси од пораз, а домаќинот остана без цел плен, па бодовите мора да се поделат. Во ова коло слободни беа екипите на Тиверија, Хоризонт Турново и Брегалница од Делчево. Во однос на табелата сега е доста густо при самиот врв. И натаму победа Валандово е непоразен лидер со 29 бодови. Овче Поле е второ со 28 бодови, а пак Ударник е трет со 26 бодови. Но мора да се напомене дека победа Валандово има меч помалку од овие две екипи. На четвртото место со 22 бодови е Хоризонт Турново, но и поранешниот прволигаш има меч помалку. Продолжува трката за првото место кое води кон баражот за можен влез во Втора лига.